Еве, овдека сум сега од другата страна на тврдината. Преческа бев од таму, од таа страна. Сега сум од оваа страна на црквата, позади црквата. Само да видите како е другата страна на тврдината. Ете тврдината таму долу. И ова е градот, исти, од левата страна на градот Викторија. И сега, кој што претпоставувате, Викторија е према кралицата Викторија, англиската кралица Викторија. И така да, овие си ги чува тие колонијалистички имина, не знам зашто, на пример, ние да бевме сите тие во времето на Турската империја, сите тие имина што беа, не ги чуваме, си ги смениме не на наши, а мислам многу е глупо да ги чуваш имината на освојувачот. Дури и Титовград во времето на Југославија си го сменија во Подгорица, нели, она, или Титов Велес во Велес. Мислам, се си една ера, сега овој стариот град, мислам, Викторија, ки знае дали имало стар град, не знам и ако имало, вероватно имало, пошто има стари градби, вероватно се викало некако поинаку, ама ете, овие си го зачувале името Викторија, ете. Значи, тоа е овај дел тука. Ево, позади. Овдека се, вероватно, од тврдината, овие што биле куќи на војниците што живееле, вероватно. Тука е и таа црквата, тука за цела населба. Посто уште, нели, куќи. Некои, претежно овдека се само така дујчанчиња, ова на са никој. Мислам дека некои живеат, actually, некои се населени. Ама, инаку, претежно, рајата, што вика, седи долу, таму. И така. Овде позади е таа катедралата, што беше градската катедрала, нема да се види, али тоа е тоа, мислам дека не е нешто посебно градо, освен таа тврдината тука.